Граѓаните на Штип вечерва ќе имаат можност повторно да уживаат и да се радуваат на нашите балкански звезди, кои ќе направат голема радост и задоволство меѓу нив на нашиот настан Пастрмалијада. Верувам дека вечер Лепа Брена со нејзиниот бенд и другите музички звезди ќе направат одлична атмосфера и ние сме среќни што можеме на нашите сограѓани, но и граѓаните на Република Македонија, но и на гостите од Република Бугарија и од Република Србија да им пружиме вечерва големо задоволство. Така да, денеска во мојот кабинет е нашата екс-Ју звезда и сѐ уште светска звезда Лепа Брена. Верувам дека нејзиното присуство денеска во нашиот град ќе биде на општо задоволство на сите наши граѓани. Evo, ja bih samo želela da, naravno, pozdravim čitavu Makedoniju, da se Јас би посакала да ја поздравам цела Македонија и секако на градоначалникот да му се заблагодарам на срдечниот прием. Многу сум горда што сум една од ретките пејачки кои се повикани на една ваква специфична и традиционална манифестација која се вика Пастрмалијада. Сакам да ги поздравам граѓаните и вечерва да дојдат сите и заедно да пееме и да се забавуваме. Želim da pozdravim, naravno, sve građane i da večeras dođu svi, da zajedno pevamo i da uživamo i da se zabavljamo. Pa kad sam dolazila, ja sam u stvari čula još u Кога доаѓав од Белград, знаев дека имате развиена текстилна индустрија, имате многу млади луѓе и дека градоначалникот ви е многу добар. Konfekcijsku industriju, da imate puno mladih ljudi i da vam je gradonačelnik najbolji. Zato smo pravo došli i kod njega.